Прв пат денот на Кирил и Методи Македонија го чествува на државен празник. Во кругот на Скопскиот универзитет, кој го носи нивното име, се одржа молебен. Шест децении го исполнуваме заветот на своите патрони и успешно чекориме по нивниот пат, вели ректорот Мартиновски, ветувајќи студии по европски терк. Влатко Стефановски, кој од вчера е почесен доктор на универзитетот, ќе одржи голем концерт. Светите браќа Кирил и Методи успешно ја завршија задачата од Бога и својот народ, просветувајќи ги со писмо. Вака митрополитот Горазд ја започна беседата на денешниот молебен за браќата Кирил и Методи во универзитетскиот кампус во Скопје, кој го носи нивното име. И преку писмото со вера Христова и самите пишани зборови од светите браќа во вистинска смисла укажуваат на просветување во Христа Спасителот и воспитувањето, тоест нахранувањето и напојувањето со жива вода на Спасителот Господ Исус Христос. Денешното чествување непохвалното дело на создавачите на словенското писмо и севкупната словенска самобитност во Македонија за прв пат е и државен празник. Години наназад во Македонија нивното име го носат најзначајните институции, меѓу кои Универзитетот во Скопје. Шест децении доследно го исполнуваме заветот на своите патрони и успешно чекориме по нивниот пат, вели ректорот Ѓорги Мартиновски, ветувајќи европска иднина на универзитетот. Денес универзитетот е на прагот на остварување на својата цел, да биде дел од семејството на европските универзитети и единствениот европски високообразовен простор. Просторот каде што ќе ги остварува своите образовни и научно-истражувачки проекти во духот на Болонскиот процес. Меѓу бројните наградени за значајни остварувања за научно-истражувачки работи се и младите Ирина Алексовска од Медицинскиот и Бојан Јовановски од Машинскиот факултет. По студиите кои ги завршиле со рекорден просек, планираат своите знаења да ги вложат тука во нивната земја, а не надвор. Запишав приватна специјализација на гинекологија и се надевам дека ова ми е веќе трета награда, значи една добив од владата, една од лекарското друштво, ми е трета награда дека навистина ќе ме стимулира да останам во нашата држава. Ја до сега работам на Универзитетскиот центар за развој на нови бизниси, паралелно со тоа и моите постдипломски ги терам, така да сега сум тука во Македонија. Денот на патронот универзитетот го заокружува вечерва со академија и со концерт на Влатко Стефановски, кој од вчера е почесен доктор, признание кое му го додели универзитетот.